Здраво, еко научници, и добре дојдовте во нашата еко училница. Денеска ќе се запознаеме со експериментот топење мраз. Овој експеримент можете да го направите во вашите училници, занимални, дома. Овој експеримент објаснува што ќе се случи со животната средина ако се зголеми нивото на морињата. Ги искажуваме причините поради кои се зголемува нивото на водата во теглата во изведениот експеримент. Препознаваме цврста и течна агрегатна состојба на водата во природата. Внимателно следете не и почнуваме. Потребни материјали ни се: голема стаклена тегла, сат со вода, фен, маркер и коцки мраз. Најпрвин ја полниме теглата со вода до една третина и ја одбележуваме со маркер до каде има вода во теглата. Потоа, ставаме коцки мраз во теглата и дуваме со фенот. Со ова симулираме глобално затоплување и покачување на температурите. Можеме да забележиме дека мразот се стопува многу брзо и водата во теглата се искачува двојно над маркерот. Од овој експеримент заклучуваме колку е опасно глобалното затоплување и топењето на мразот со голема брзина.